Познатиот штипјанец Симеон Кожухаров, или во народот познат како Чичко Симо, е фотограф од далечната 1950-та година. Гледајќи стари фотографии кои неговиот брат ги носел дури од Љубљана, Словенија, започнала неговата желба и тој да слика. Со изреката „За секоја работа е потребно љубов“, како што знае да рече тој, неговата желба за сликање и ден денеска е на почетокот од секој нов ден, па затоа и денес тој е присутен на секој свечен настан во градот Подисарот. Учител по ликовно. Овде еден овчар, еве познатиот дедо тука со неговата невеста, он покажуваше и други. Е, тука имаме интересни, ја ги викам, ликови. Младинци, ликови. Овде е тука една невеста. По еден факт што ја имам брат што учеше у Љубљана средна физкултурна школа и кога дојдеше тука донесуваше доста слики. Тоа е тој мој прв интерес, а потоа кога веќе станавме како ергенчиња млади, веќе имавме ние во прва година тогашно, во класови бе, тога беше осумгодишна гимназија, значи во петти клас, така наречен, имаме предмет што се држеше само еден семестар, еден дел, фотографија. И се сеќавам за мајсторот познат во Штип, Мирче, тој ни држеше часови по фотографија и од тогаш почна мојата определена желба да и јас се занимавам со тоа. И веќе постепено, така, одев кај овие познатите тогашни фотографи и мајстори, Трајче Симоновски, после и наследниците, тога имаше фотографи кај старото кино, браќата Мировски. Првите фотоапарати кои биле донесени во градот Подисарот се од група од Штип кои тоа време оделе на посета во Русија и истите апарати ваделе фотографии во црно-бела боја, додава Кожухаров. Иначе, мојата прва слика што ја памнам е оваа од 1957. Тоа е градскиот парк, каде денеска се наоѓа Домот на културата. Имаше убав парк со фонтана. Фонтаната имаше и понекога риби со една интересна скулптура. Првите апарати што беа масовно расширени во нашиот град дојдеа преку овие групи што одеа во посета на Русија. Во Русија обично имаше поевтини апарати, прилагодени на нашите услови, и од тие марки што беа беше познатата легендарна Смена. Тоа беше многу интересен, многу практичен апарат, мал, скромен, меѓутоа многу ефикасен. Инаку, Симеон Кожухаров е роден во далечната 1941 година, на 25 август, од скромно занаетчиско семејство, татко кондураџија, мајка килимарка. Тој бил првиот војнички трубач, како единствениот војник со завршено музичко училиште. Бил во класата на диригентот Сергиј Михајлов и на првиот професор по дувачки инструменти Методи Докузов. Фотографството е неговото хоби кое го негува и ден денес, по кое тој е препознатлив во околината.